за само дваесетина дена од предвидените 26 милиони килограми на тутун на ниво на Македонија, досега биле откупени околу 16 милиони, или 60%, што претставува историски најбрз откуп. Според директорот на Државниот земјоделски инспекторат, кој изврши денеска посета на тутунскиот комбинат во Прилеп, ова било и година со историски највисока откупна цена по килограм, но колкава била таа, јавно ќе било соопштено за неколку денови. Динамиката оди со одлично ниво, сите девет регистрирани откупувачи обезбедија средства и ги плаќаат на време. Инспекторите се на терен постојано, исто така нема некои неправилности. Задоволни од цената и проценката на класите се и тутунарите. Годинава реално се цени. Прва и втора класа, нешто ептен што е лошо е трета класа. И тоа е. Задоволни. Околу 230 денари просечна цена. Од Тутунскиот комбинат Прилеп истакнаа дека и тие како компанија се задоволни од квалитетот на тутунот кој што годинава се предава. Денеска предаден тутун, утре парите на сметка, успеавме да го постигнеме. Во моментов имаме историски највисока цена, никогаш во овие последни 20 години оваа цена просечна која имаме не била постигната. Ако продолжила оваа динамика на откуп, според Државниот земјоделски инспекторат, целиот тутун ќе бил откупен до средината на јануари.